Воденишната рубрика «Природа и здравје» го споделуваме народниот лек за кој се вели дека прави чуда за општата здравствена состојба на организмот. Станова збор за микс од 5 состојки. Потребни се половина лажичка ѓумбир, половина лажичка цимет, на врвот од лажичката куркума, прстофат кардамон, една лажичка мед, 500 мл вода. Ставете ја водата на тиво коган. Кога ќе зоврие, додадете ги ѓумбирот и циметот. Потоа, додадете куркума, кардамон и промешајте. Оставете го сето тоа да врие од 5 до 10 минути. Оставете да се излади 10 минути, а потоа процедете го чајот и засладете го со мед. Пијте го овој чај секое утро и ќе останете здрави и витки.